Зголемен е бројот на пациенти во Битола со симптоми на стомачен вирус во последните десетина дена. Пациентите се жалат на остри болки во пределот на стомакот, повраќање, диареја и покачена телесна температура. Покрај основната симптоматолошка терапија, надлежните препорачуваат и хигиено-диететски режим, односно во исхраната да се внесуваат повеќе течности, со цел да се избегне дехидратација на организмот која понатаму бара болничко лекување, да се јаде варен компир, супа, двопек, односно храна која полесно се апсорбира од дигестивниот систем. Во итната медицинска помош во последната недела, да речам и последните 10 дена, како и според мои лични информации од педијатриската служба, од матичните педијатри и од болницата, има покачување драстично на високофебрилни, како возрасни, така и деца, со стомачни тегоби. Значи, се претпоставува дека најверојатно се работи за некој стомачен вирус. И кај нас, во амбулантата, најчесто доаѓаат такви болни, со високофебрилни и со стомачни тегоби. За превенција од стомачен вирус исто така се препорачува избегнување контакт со заболен, одржување лична хигиена, редовно миење раце, темелно миење на овошјето и зеленчукот пред конзумирање, чистење и дезинфекција на површини, а особено на детските играчки.